На кружниот тек кај Бурчо, кој своевремено бил земјен спортски терен, се подигна табла со имиње на сите 200 спортисти и спортски работници што ги дала населбата Бабјак, Чифли и Кострумица. Станува збор за фудбалери, ракометари, одбојкари, боксери, но и тренери кои оставиле белек не само во македонскиот спорт, туку и пошироко. Идејата била младите да се подсетат дека населбата Бабјак била најспортска во Струмица и дека дала многу таленти и звучни спортски имиња. Значи, младината, тоа не ми беше мотив да боде тоа инспирација да биде. Ова обележе тука, мало споменичу да кажам, но големо значење има да биде потик за нив, дека спортот е нешто мост за пријателство, дека спортот е нешто за здравје на луѓето. Балканскиот боксерски шампион Бранко Покрајчевалиев, фудбалската легенда Васил Рингов, одбојкарот Мите Циев, се само дел од имињата што потегнале од Бабјак, каде од секоја куќа излегувале по неколку спортисти. Пред мене, позади мене, лево и десно, значи, на 100 метра имаше, од куќи имаше по 5 фудбалери. Само ќе ја спомнам улицата 22 декември према касарната. Тука беа легендарните тројца браке Джорлеви, Славчо Джорлев, Митко Джорлев и овој Наско Джорлев. Наско Джорлев беше легенда во Југославија, го чуваше најдоброто крило во светот. Драган Джајич, погора на 50 метра имаше тројца браке Циеви, што ги кажа. Тројца браке Трендови, Касе, Джорджакот, ги увикавме така, Митко Цацко и така. Од ова улица морам да се пофалам. Ние бевме 5 браке. Струмичани се уште се сеќаваат на спортистите што ги дала населбата Бабјак, кои изградиле професионални спортски кариери. Тврда дека било добро што се подигнала ваква информативна табла. Па да, секој пат тука имало врхунски спортисти, чак и од тоа време, така да и кога ќе се кажеше дека се игра со нив, тие беа страф и трепет. Има ги многу. Тука Томето Жонглер, што го викат Евтимов, и брат му, и тој беше... А зошто ова мало даваше најмногу спортисти? Затоа што таков амбиент имаме ние тука. Сите бевме сплотени. Иницијаторите жалат што не успеале да испишат книга, оти никаде во Македонија, урбано мало од 8000 жители, не дала толку спортисти како во Струмица, кои се калемеле на полигонот кај Бурчо. Ова зад мене своевремено беше земјен спортски терен каде што младите од населбата Бабјак и Чифлик постојано играле и тренирале фудбал, ракомет, одбојка. Но, за жал, сега се помалку млади спортуваат од оваа населба. Инфотаблата ќе биде промовирана во недела на празникот Петровден со почеток во 10 часот и 30 минути.